Зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце. Дека си бе, брате, брате Ристо Македонец, брате. Еј, убај. Живи, здрави. Не сети дека идваме. Е, тука, ха? Не сети дека идеме. Ета, погледнах, гледам прилепска кола, викам, ај. Ај седни горе, ќе сликаме некаде. Да се видиме. Добар ли си, бе? А? Од неа, Блаже. Благоја, ја ќе дам понатам, та тој да сложи тука на сенче да малку. Ако. Поздрави се првин. Ангел се ја. Исто. Поздрави се, војвода. Здрави сте. Врата, врата, нешто си. Ќе мрдна напред, да нешто се. Јас сум Гоце. Браво. Добар си? Добри сме. Ќе мрдна малку мојта. Добро. И ја качи таму. Ја реков, мора да ја адристе астрата, мора да е. Астрата. Вижте, празно место и стара кашта. Абе, овде немаше сенка, некое дрво немаше овде? Ајде, Македонци, влегајте. Ајде. Ајде. Ајде, ватре, на ладунка. Ајде. Горе, горе, горе. Горе? Горе, е. О, овде е ладничко. И паси добро. Избегавте кај ова. А, ќе се. Стевче, ама ја не знам дека снимате вие. Јас си викам, што му е на овој Стевче, ми ги зима гости, ми се јави во еден ноќеска. Дај ми адреса од гости. Бе, што ти е тебе, че? Ја не знам дека снимате вие. Ајде, добар ден, каде? Еј, Гоце, дека. Ево, Гоце. Гоце, да те прашаме ти, чиј си сега? Чиј си? Чиј си, Гоце? Тоа се знае дека Македонец ли си, што ли си? Чиј си Македонец? Се Бојко вика, Че Гевара вика, аргентинец, та се борил вика за Куба. А претходно ги апсеше луѓето. А па Гоце е бугарин, та Добар ден. Живи, здрави, благословени. Ајде, гуштам. Па, Гоце па бугарин, та се борил за Македонија. Па добро, да помогне на Бугарија да се оправи. Утре сме на Кремен, там има една куќа белгијска за гости, ќе останете таму вечерта утре и следне кога тргнете, па ќе минете и ќе идеме некаде там из гората некаде да. Се најдуваме на местото каде што е фатена американската протестантска мисионерка Мистон, каде стоеше плоча, каде што стое македонците. Се во моментов кажува дека тука е пишено на бугарски и ВМРО е означено како бугарска организација. Ко не имало дека македонците плоча исто, тие ја смениле. Старата плоча е сменета практично. Да. И ги прашаме таму после и овој. Да, да, имаше плоча друга, а одавде беше. Најдобре, оти утре и Блаже си пине там малку и си преспа там, да си е спокоен. И утре ту тргнува веќе така, като минава вечерта, веќе може си пие. Вечерта, па утре ту, така. Мирна, нашата црква е строена 1834 година. И там на плочата, мајсторите се испишали, пише Георгија, ета ова и дека си е нашето македонското, Георгија. А вика че од 44 година е измислена таа буква, та глупости. Е, видиш, тоа е интересно. Тоа се автентични податоци. Тоа ќе појдеме да го видиме. Ќе видиме. Аха. А ова ќе беше тогаш? Да, да, да. Реко, јасно. А там имаше един Драган ле беше, дека пееше тие старите песни. А, Драган, да. Не го познавам јас тој. Тогаш го запознав. Најдех му телефонот да му се јава да го врземе тука на Бања, там има наши хора, че го приема в читалиштето, там дека е да ќе пеја там, па гледа там, че идат до Скопје, ако нешто. Та рече да се врза, да. Ова знаме е знаме на Кюстендилската македонска организација. И пише: „Македонија роди светите братја Кирил и Методиј.“ И Божидар Димитров откупува спешно знамето за 20.000 лева, пишеше тука за 2000, за да го скрија, да не се гледа че Да не се знае. Македонија родила светите Да не се знае. Да не се знае. Е, таа во весник 24 часа. И малку се размажали буквите леко, да не личи, ама си личи. Македонија роди светите братја. А, да си жив и здрав. Живи и здрави. Браво, бе. Тоа бехме Скопје, а Солун, Панду, ама немој да не, за да се крие, не знам. А, со овие од Солунчаните. Солунчаните, ва. Солунчаните. И одихме там, пејахме македонски песни на кеју до паметникот на Александар Македонски. И се напани веднага, викаа, нема Македонци там во Солун, а веднага надвор се напани околу нас, надојдоа. Сите дојдоа. И кад почнахме македонските песни за забранетите, Панду викаше, немојте, вика, бунтовните, вика, да не направеа Грците нешто. Ама идаа луѓе, даваа пиво, искарајте на 4 мај. Ајде на 4 мај. Сите. И Панду вика, од 40 години не се пејали тука вакви македонски песни на брего на Егејо. Ој, слава ти, Исусе, слава ти. Е, Панду. Панде е прва лига. Е, да си Голема работа. Ристо, брате, да си Ако имаш телефон, искам да го поканиме тука да дојде. Имам, како немам од Пандо. Имаш му? Имам, сега ти го барам во ова. Дај го да рече, е, сега сме тука во Разлог, дека се пејали тие луѓе там кај вас и те покануваа да веднаш да дојдеш. Ај, сега ќе му 5 дена, една недела, колку сака да дојде. Да, да. Кажи му там. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Нешто и бирата се ми. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Подобре ќе одиме со комби. Викаш го имаат направено патот. Патот го има направено и сега нема дождови толку. Значи, Гоце Делчев, пак да се повратиме. Роден во Кукуш, така ли или не? Роден во Кукуш. И како може он да биде бугарин, роден во Егејска Македонија? Е, тој си зборува. Јас имам луѓе во Перт, Австралија, што му се роднини македонци, човече, од Струмица, од Кукуш, од роднини на Гоце Делчев. Македонија, вика, си има свои интереси. Интереси и своја политика. И своја политика. Оној кој смета да работи за Македонија кон Бугарија, Србија и Грција, може да биде добар бугарин, грк или србин, ама не и добар македонец. Така е, амин, амин. Абе, Македонија, Македонија, не може они да разберат што е тоа духовна категорија, тоа е поим нешто, тоа е македонско. Најубавата земја. Ние сме овде да ги просветлиме. За тоа се тие војни за Македонија. Попримитивните народи да ги облагородиме, да ги научиме, да ги научиме на љубов, на се. А 41-ва и 4-та година какви работи се правили бугарските војски там, што народ се истрепали. Што да се каже? А зошто се во времето на Тодор Живков апсени македонците? Ако е се во ред, зошто не се регистрира Здружение на Македонци апсени за времето на комунизмот? Да. Не го регистрира бугарскиот суд. Зошто? Дека македонци е пишано таму. Плашаа се, една година не регистрираа, 99-та година, и тука в Пиринска Македонија спечелихме три кмета и пет советника. Тогаш кога Киро Глигоров им даде дозвола да влезат во Европска Унија. Го знаеме ние таа приказна. Им рекоа, дајте ни вие, и после им рече, дајте сега вие, не, ние не даваме. Не дава. Ние не даваме. Е, море, е, да се покаете. Македонија, Исус Христос ја запишал, вие ќе ја не смените, човек. Да. Паднати од Марс. До вчера ги забрануваа песните македонски, касетите ги уништуваа, сега викаат наши се. Така ли беше? Имам весник тама за пребројавањето 92-ра година во Бугарија. 255.000 се сапишали македонци. Така? А имам го весник, и по данни на ЦРУ и тие се така влезнали во архивите, 250.000, од нив 240.000 во Бугарија, 5.000 тука 10.000 во Пиринска Македонија. Направи сметка колку Македонци има во Бугарија. Па тоа е тоа, така е тоа. И кога беше пребројавањето, дожда онаа у дома, дека пишува. Седа и почва да пишува. Чекај, викам, бе, што пишуваш? Ама та вика, какво, што има? Ми вика, јас сум, вика, Македонец, ако пишеш Македонци, пиши, ако не, надвор, бегај си. Е, ама та нема таква графа. Викам, е, там пише и други. И с голем зор ми са пишали Македонци. Значи, тие 250.000, ако се пишувало слободно да нема проблем, ќе са 500.000 и нагоре. Така е, сигурно, сигурно. А последните се пописи веќе пишуваа, изопшто не броја кој ще се пишал. Пишуваа си там, да, прво пишаа 10.000, сетне 5.000 и се веќе ќе дека нема веќе. Нема, нула. Нула. Не, не. Каде се, бе, каде одеа тие? Испарија тие. Тие толку народ. Охо, Господ да им прости со вакви примитивни народи. Вангел Божиновски има кажана една мисла, ја им ја кажувам. Значи, Македонија, вика, е лечилиште на попримитивните народи околу нас. Така. Сите не убиваат, не колаат, ние им викаме, бе, дајте доста, бе, луѓе, бе, доста. Не ви е страв од Господ, бе, утре? Не ги е страв. Бугари, Срби, Грци, Албанци дојдоа, човече, колат, нема Македонци, како нема? Тие бугарите са верували в тангра, тие не са Бог. Ама полуостровот се вика македонски. Ова е македонска земја, бе. И сега Бугарија повеќе са Македонци, Турци, Славјани, така е. И други веќе, Арменци, Евреи помалку. Цигани, или 1 милион цигани има. Ама всичко пишаа бугари. Бугари, тоа е тоа. Еве ја Бањна, 2 километри. Е, бај Тодор да го видам, и тој е младеж убав, е. Тој е дете убаво. Ќе ве карам там, лев. Бањата си да си идете, дека си општинската бања, обществената. Не бе, ја мислам у тоа Спрингс да одим, а? Спрингс. Па не знам, обществената до колку работи? Мо ти там не е бањата. А, има, убаво. Овде бевме у таа крчмата, овде кај беше? Е, погоре. Ка сега запреме прво да видиме бај Тоше. Бај Тоше да го видиме. И да регистрира, ште е народ. Е, пиши и мене, пиш мене, ма една година порано, вика, да ме пишеш. Јас сум Македонец. Ба, јас сум Македонец. Е, тоа е, кога ќе тргне, да, јас сум Македонец. Ма, оти викам, не си дошол преди година, ми сега искаш преди година те пишем, викам, не станува така, треба членски внос. Ма ја така, јас Сократе наш там ни помогна, викам, тој ви е помогнал. Еве сме тука. А внука шо има тука? Внука има некоја. Што викаш? Кој е тоа што вика? Кој? Че да видиме бај Тоше, Паркирајте овде, браќа. Дали Ленчето на работа или тука? Тука е бај Тоше. Тука е? Вие внука сте? Не те разбрах, што е? Само да отклучам. А, или заклучено. Да. Викам, Ленчето на работа ли или си е тука? Тие се на почивка на море се. А, на море се. Аха. Елена е на море, значи најубаво да си идеме там бањата, да си влезете, да си Да си одиме ваму во ова нашо. Ма да го видиме бај Тодор на кратко. Видиме, да се ќе нека да иде да отвори таму. Влезете, не? Ама тука е бај Тошо? Тука е, тука е, сега ќе отвори. Тука да го видиме војводата. Сна таму е, се на почивка на море. Аха. Ќе одиме во онаа бања, ќе видиме до колку работи. Ако може, може, ако не може. Ако така трудно да Ајде. Оти. Заповядай. Ајде, војводо. Каде е бе бај Тодор? Мора ти специјални гости ти. Тодоре бе, кај си, војводе? Ој. Здраво, бај Тошо, како е бај Тошо? Ајде, заповедайте вътре. Ето и си приятели, Здраво, си, живо. Браво, Да се браво, оплаши. Браво. Многу се радвам, многу се радвам. Здравейте. Слезете от банка на воздух. Може на воздух. Ајде, Ванка, па ето. Ајде, Ванка, на воздух. Ајде, тука, добре. Тихо, дај таму. Ајде, ајде. Е, од тука. Е, од тука. Тихо, ќе снимаш само главата, краката, нема да. Абе, чуваш ли ти од ланското вино, дали чуваше? Од ланското вино. Имаш ли од ланското вино? Е, младина. Значи, идеме таму од Ванка, да лее времето хубаво, да, добре. Ајде, двојка на воздух, ајде. Ајде. Да сте живи, здрави, благословени во Исуса Христа. Амин. Нема, дедо, тоа се едни добри чичковци. Сам зел, па ништо да и дам нешто. Тоа се добри чичковци. Никол, на дедо и. Никол. Никол. Николина, по нас. Никол. Видиш како те најдовме? А? Е, мајчина душица си набрал. Кај, сакаш надвор таму има? Да, да, ајде, ајде надвор. Одванка на таа, на прохлада. Ехе. А, има тука. Има тука. А, така, ајде. Ајде. Заповедајте. Со духот си млад, седи, седи сега, се видиме на кратко. Добре. Бај Стојана го бараме, ма не се обажда тоа. А, бај Стојан, как тоа не се обажда, а? Нешто не се обажда, ма ќе дојде. Често говориме с него по телефонот, да, говорим. Убаво, важно да си убаво. Говорим, говорим се, да. Гоце Делчев, каков е? Каков ли е? Човек ли е, што е? Македонец каков е? Па роден е в Македонија, де, па не е роден во Кукуш е роден, така е, сигурно. Па в Македонија роден, па българин. Живи, здраво. Абе, нашите историци тука. Абе, историјава наша е приказна. Ама малку се притеснија така. Малку, малку, да. Защото комисијата во Македонија се оказва посилна. А, не, рече, ама и стана еден од чесни, рече, не притисна, ако не каже дека е бугарин, не ве примаме во Европска унија. Еве што сакате да ви даеме. Аха. Там имам сестра, женена там. Ами, не знам какво е, не мога да ви кажа. Знам, им, да, има маврут, има такова. Има едно тракиско маврут, да, убаво вино. Има, да, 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 убаво вино, да. Стварно, убаво, вака мекичко, убаво вино. Но најубаво си е мелничко, да, тука, нели, мелничка. 98 или 97 беше кај мене, бај Тошо. Да, да, да. Чекај сега, да, кој е за ракија сега? Вие? За ракија, Ангеле. Мора да даеш, да, жртва да дадеш. Едно име имаме, на душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонија. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонија. Ајде да сме живи, здрави. Скъпи гости се за. Ајде, скапи гости, Господ да не чува, Македонци да си бидеме, како што не запишал, живи, здрави да се среќаваме. Ајде, амин, амин. Амин. Еве, јунак бај Тодор. Еј. Бехме појунаци, ама бехме помлади. Ако, добар, добар си. Најстарија Македонец е нашата група. Еми, а, имаше в Кремен дедо Благо, тој беше А, тој го имам снимено, го пуштив на интернет. На 103 години почина. Го пуштив на интернет, дедо Благо, кој вика: „Македонец сум.“ Македонец сум. Вика, Снимака, знаеш која година е? Големиот ѓол, вика, големиот ѓол, кажуваше за Охридско. А, за ѓол, да. Големиот ѓол, вика. Чекај, бе, сега се сушната сврзани. Веќе че. И сега што да кажем, има ли Македонци? Е, па нема Македонци. Сите сме Македонци. Сите сме Македонци, ама некако не признава овој цар Борисов не признава. Еми, кај се не признае? Политика, какво да Политика. Секој си дрпа чергата кам своја страна. Гоце Делчев сега ќе го продаваме. Не се продава тоа. Бугарите се нахали в това отношение, се нахали многу. Историци колку щеш. Нема българско малцинство, откажа. И ајде, сетне, а не се подобри и грците, и тие не се подобри, тие се полоши, да. Грците, албанците и бугарите, Господ да им поможе. Колку мирно, тихо се отстапија Република Македонија, се оддели без капка крв, без Романија има една македонка, тоа е толерантна. Почина, почина. Димитрес, почина. Треба, заслужава поздрав. Димитреску таа Лидија. Тоа ако беше нашия крај, окрг се беше пресели кам Вардарско Македонија, тука с крв щеше не залеја тука. Да, да. С крв щеше не залеја. Немаше да допусна, като србите като допусна, Македонија без крв, без ништо си се оддели као самостојателна држава. Кога се регистрира ОМО Илинден, колку пратеници добивте овде? 182, не, пратеник един сам во тава. Во тоа, Советник, без кампања, без ништо. Така, Ми каква Значи, кога ве регистрира и утрето ден избори. Иначе 182 гласа тука имахме за Значи ги регистрираа вчера и утре ден избори. Они добиваат, и они се шокираат, човече. Ги поништија? Не, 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 ги остави, ама после ја забранија партијата. Имаме кметове во округа, па ние советник тука од Бања, советник. Ние даже спечелихме един советник и даже Значи, без кампања ги регистрираат во петок, во сабота избори, они добиваат. И после рекле, ако ги пуштиме овие, ќе стана втора партија во Бугарија. Забрани ги. Ја не очекував. Без кампања, без ништо, они се шокирани колку гласа. Партијата тука. Деце, многу изљупени деце вика, нали, тако. Значи, каде имаше најмногу гласови? Во Бања, во Разлог, каде беше? Насекаде Разлог си беа најмногу, Разлог, Бања, имаше по селата, добар си имаше. Тука спрему село, спрему избира. Абе, Бања сте вие, вие сте војводи. Да, Драглиште, даже като вртехме со знамето и там един не спира, вика: „Ја, и на нас да дадеш знаме, и ние сме македонци, и ние ќе гласаме за Македонци.“ Ма бре, Македонче, каде се спремаш? Борба те чека, борба за слобода. Нека разберат крвави фашисти, македонско име нема да загине. Нека разберат крвави фашисти, македонско име нема да загине. Браво. Вие оттам сте дошли. Е, тава Разложко, де, там дека оној врв, до предел тава Разложко, а по тој врв на там е веќе банско земјиште. Ама утре ќе е добро, тихо. Сигурен сум че е јасно и сутринта и се гледа гората, скалите, ај горе снего дека оште. Чекај, Разложко востание кога е било? Нашо е до таа големата планина што е. Разложко востание, има ли такво? Има Илинденското востание, Септемвриско востание има 23-та година, фашистичко и е единствено во светот дека без крв преземаа казармата и мали таквија хора, ма таа се били се наши хора, македонци, младежи, и сетне повеќето ги истепуваа. Иначе, Кресенско востание, тогава има и Кресенското е 78-ма година. А сетнето веќе Илинденското и потоа Септемвриското. А 44-та година партизаните вика, тие се били се, тие тај ги истепуваа нашите, Парапунов, Козарев, Асен Лагадинов. А тие се били, вика, ние се бориме за Македонија. И Никола Парапунов на 26 ноември 43-та година потписува документ со вардарските и егејските партизани за заедно да дејстваат да ослободат Македонија. И на 9 декември го утепува заедно. Лет кажувам, таа има един период од 42-ра година и Методи Шаторов, ја ќе ти дам некаде, не му пише там на намешка, го има, ќе видиш. Тој е убиен од заменик команданто на одредот од Бугарија. А Никола Парапунов вика дека е утепан, има по книгите ќе го измислено. Че уж предаден, засада и троица души били, на него бил срешетен 70 куршуми през него, но оние да нема ништо, бегуваа. Тие си го утепуваа партизаните, тие си предавниците. Да, да. И го утепуваа и тога зимаа тие веќе Благоград, Кирил Граменов, Стојан Илисиски, тие зимаа веќе власта. Иначе Никола Парапунов е бил и военен и политически раководител на цела Пиринска Македонија. И военен и политически, да, никаде го нема по другите зони дека е било. Да. И заради тоа оти е бил. Тука 85-та година чеша права музејот там, реставрираа нешто, ќе го права и ќе го честваше појако, Тодор Живков чеше да дојде, всичко. И там кај си се рувили там да права ремонт. Некоја стеничка открива една чанта с документи, там всичко, че е за Македонија се борил, за друго, таа, но и тоа беше, нема и често ни, ништо. Не може да нема Македонци. Наслово. Балкански полуостров. Дојдењето на Словените. Абе, циркус е, циркус. Тоа, ја мене што овдека пише Македонија, на три места тоа. Шо вика овдека? Карта на Македонија. Цела Македонија. Абе, каква Македонија, бе, ги нервирате овие политичари? Е, раскината. Каква Македонија? Е, ова треба да се слика. Даем Прохор Пчински. Да, бе, да. Прохор Пчински кој го даде, срамота. Брука. Трговиште тука е. Трговиште, да. Охрид, Преспа, си е изцяло нашто. И генерал Јанковиќ. Генерал Јанковиќ и тоа, така. И Гора, Голобрдо, тие најубавите Македонци. Четири морски крави има, три ноги перустие, две очи човек има. Ајде, брате, распали зар македонско. Што ми рече? Зашто тие ќе го видат?